повеќе од очигледно е дека оваа тројка на власт не се свесни за значењето на јавното здравство во една држава. Заради тоа ги ставаат инвестициите во приватниот здравствен сектор, а во континуитет го уништуваат јавното здравство и ги понижуваат здравствените работници. Нема никаква реализација од најавените проекти за подобрување на здравствениот систем кој ги вети СДСМ. Сведоци сме единствено на зајакнување на приватните здравствени болници. Такви се идеите за давање под концесија на трансплантација на органи, префрлување на детската кардиохирургија во приватна клиника, физибилити студија за да се приватизира итната медицинска помош, како и домашната посета.